Каква е кондицијата на буџетот? На овие прашања во вистите одговара министерот за финансии Зоран Ставрески. Љупка Костадинова Камчева разговара со него. Љупка, повелете. Така е, студио за странските инвестиции, разговараме со вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставрески. Добар ден и добре дојдовте во вестите на Канал 5. За три дена се реализираат три странски инвестиции. Кои се придобивките за Македонија? Ба, точно последниве три дена имаме три нови странски инвестиции. Завчера се потпиша договорот со италијанската Монтанте Груп, инвестиција во Скопје. Вчера во Прилеп беше потенцирано продолжувањето со градбата на Гентерм, значи инвестиција на американска компанија. И денеска имаме турска инвестиција во Кочани за производство на ориз. Се работи за значајни инвестиции, бидејќи се реализираат како резултат на еден долготраен, сериозен пристап на владата за подобрување на бизнес климата и привлекување на странски инвестиции. И значајно е од повеќе аспекти. Прво, лоцирани се во три различни града, што значи дека се носат инвеститори во сите средини во Република Македонија. Се отвараат нови работни места, преку 2150 работни места ќе се креираат во овие три фабрики, тоа се 2150 семејства практично на кои што им се обезбедува екзистенцијата, подобар живот со вработувањето. Ќе има производство на модерни технолошки модерни производи, првите две компании што ги спомнавме произведуваат автомобилски делови кои што се вградуваат во најсовремените автомобили во Bentley, Porsche, BMW и слично. И ќе имаме извоз од Република Македонија во европските земји. Значи, сите параметри се добри и станува збор за реализација на инвестиции кои долго се преговара, но сега еве доаѓа до реализацијата на истите. Постојано слушаме за влез на нови странски инвестиции, отварање на нови работни места. Имате ли информација колку е сумарно бројката на странски инвестиции и дали сте вие задоволни со таа бројка? Па инвестиции и работни места никогаш не се доволно, но мора да бидеме објективни и да кажеме дека навистина голем исчекор се направи со странските инвестиции во изминатите 9 години. Вкупната сума на инвестиции од 2007 до 2015 е 2 милиарди и 300 милиони евра. Тоа е многукратно 4 пати повеќе од колку на пример во кумулативниот период од 2003 до 2006 година. Зошто е ова случајно? Се разбира како резултат на подобрувањето на бизнес климата, 12-то место во светот, одржувањето на ниски даноци, добриот однос на владата, реформите во образованието и се друго. Значено исто така што инвестиции има во сите региони во Република Македонија и во многу градови. Во Кичево е Key Safety Systems, во Охрид и Струга е ОДВ Електрик, во Штип имаме Johnson Controls и некои други компании, во Прилеп Гентерми, секаде значи гледаме да има инвестиции и сметам дека вкупната бројка од 2 милиарди и 300 е исклучително добра, бидејќи се работи за гринфилд инвестиции, за разлика од други земји во окружувањето, каде што има инвестиции во недвижности, во хотелиерство и слично, кај нас е гринфилд инвестиции во фабрики, пред се во автомобилската индустрија, кои што креираат и многу работни места и извоз. Денеска вративте 57 милиони евра во стопанството, а вчера постов на ДДВ 10 милиони евра. Во каква кондиција е буџетот? Па ако нема мешање од политиката, ако СДСМ не прави обструкции, буџетот ќе се функционира како што и функционираше во изминатите 9 години. Денеска имавме враќање на средства кон банките за претходно доспеани државни харти од вредност, 57 милиони евра вративме кон стопанството, односно банките, а се надеваме тие пари ќе завршат кај фирмите. Вчера исплативме поврат на ДДВ 10 милиони дел, се разбира, имаше и претходно исплати, 10 милиони евра вративме кон стопанството, кон фирмите по основ на поврат на ДДВ, а утре најавеното исплаќање на пензиите, се исплаќаат платите, така да ако се остави буџетот да се функционира така како што го донело собранието, ни помалку ни повеќе од тоа, како и досега да се финансира истиот, ќе нема никакви проблеми во реализацијата на буџетот и во исплатата на средствата. Ви благодарам на гостувањето во вестите на Канал 5.